Проектот електронски дневник се уште не профункционира. Иако беше најавено дека од оваа учебна година електронскиот дневник ќе започне да се користи, сепак потребни се уште неколку негови подготовки. Ова е констатирано откако во второто полугодие минатата учебна година електронскиот дневник почна да се спроведува како пилот проект во неколку училишта во државата. Електронскиот дневник пробно почна минатата година за да се види како ќе функционира. Оваа година се уште не е започната работа на електронскиот дневник на ниво на цела Македонија, од причини што дополнително треба некои други подготовки да се направат. Предностите на електронскиот дневник е пристопноста до информациите. Значи, до информациите од електронскиот дневник може да бидат пристапност да имаат Министерството за образование, Бирото за развој и инспекцијските служби. А исто така, пристап до тие информации може да имаат и родителите. Значи, секој за своето дете. Инаку, проектот електронски дневник треба да ги опфати сите основни и средни училишта во државата. Освен што неколку институции ќе имаат пристап до информациите, со електронскиот дневник информации за оценките, поведението и застаноците ќе имаат и родителите, како и за материјата што се изучува и за сите други работи важни за образованието на своите деца. Професорите овде имаат дупла работа, значи и на хартија го водат дневникот и електронски на компјутер, но предност е во тоа што родителите имаат пристап до информациите за учениците. Значи, оценките, присутноста на учениците може во секој момент да се следи. Електронскиот дневник е проект на Министерството за образование и наука и е реализиран преку веб-базирана апликација изработена врз постоечка инфраструктура од хардверски и софтверски платформи на Министерството, во кој секој професор и родител ќе поседува посебна лозинка за да влезе во базата на податоци за определен ученик.